Благодарам, пак. Не ми се Шо му е, бе, на овој? А после го човек, си има мака. Ти ден си доктор? Цела Битола истиот проблем го има, рекни отров со јаглено. Со горувањето на јагленот во воздухот, испушта соединенија на ураниум, тешки метали, радон и ситни частички кои предизвикуваат тешки респираторни болести кај локалното население. Македонија ја има петтата најголема стапка на смртност во Европа од ситни частички кои се наоѓаат во воздухот. Во Пелагонија има потенцијал за повеќе видови на алтернативна енергија. А такви се потенцијалот за хидроенергија на реката Црна, во Скоќивирската клисура, соларна енергија во пограничните села Гермијан и Егри, кои функционираат со моќност од 1 мегават.